17 дена сме на протестите на ова место или пред затворот Шутка или пред Кирилишниот суд. На ова место пред Министерството за правда, кое што конек можеме слободно да го наречиме Министерство за неправда. Зошто сме собрани и зошто сме тука? Заради тоа што од кога хунтата е дојдена на власт во Република Македонија, место правда се спроведува неправда. И уште полошо, се спроведува селективна правда. Се затвараат луѓе кои што различно мислат, луѓе кои што поинаку искажуваат своите ставови од владаечката гарнитура. Се затвараат луѓе патриоти, луѓе кои што се сакаат својата Република Македонија, својата држава, својата татковина, а за жал, решаваат за нивните судбини луѓе кои што на нечесен начин дојдоа да владеат со Република Македонија. Пред да дојдат на власт, боли им беа устите со убави зборови. Ќе носеа демократија, како да досегаш и до тогаш немаше демократија во Република Македонија. Ќе носеа правда за сите, ќе носеа живот за сите, ќе носеа подобар живот за сите. Што гледаме, што се случува во овој период од кога се на власт? Гледаме дека се вршат политички прогони на сите неистомисленици. Гледаме дека не се разговара за тоа што нема министер за здравство во ова наша држава и може ли без него. Гледаме дека економијата секој ден оди надолу и надолу, веќе трет квартал сме во рецесија. Гледаме дека секој ден се отпуштаат луѓе од работа. Гледаме дека им се закануваат на вработените, дека ако ги видат на овој протест, ќе бидат казнети. И до тоа го прават без храм, без перде на очите, со допис јавен од владата до сите министерства каде што кажуваат дека да ја испратат извештај кој одат на протести за да преземат дисциплински мерки спротив нив. Меѓутоа, ние нема да се откажеме. Нема да се откажеме бидејќи знаеме дека правдата е на наша страна. Нема да се откажеме бидејќи знаеме дека повеќе од 47 луѓе се притворени заради тоа што се сакаа својата држава. Нема да се откажеме бидејќи знаеме дека тие луѓе се невини. Нема да се откажеме бидејќи знаеме дека луѓе кои што си беа на своите работни места во собранието сега се неоправдано неправилно држани во притвор заради тоа што биле на своите работни места. Нема да се откажеме се додека оваа власт владее вака како што владее и нема да не поколева. Бидејќи можде во овој момент на ова место не сме во куз некој голем број, меѓутоа сме доволни, храбри и истрајни. И ќе продолжиме и натаму да им даваме подршка на сите луѓе кои што неправилно се оптужени, кои што неправилно се држат во затвор притворот Шутка и кои што ќе докажат дека се неправилно осудени од оваа хунта на власт. Да живее Република Македонија!